Новинарство, култура, образование, спорт, музика. Ова се само дел од областите за кои голем број лица беа наградени по повод 3 март, денот на општина Тетово. Санда Србиновска, уредник на информативната програма на Телевизија Ултра, е годинешниот добитник на признанието за придонес во новинарството. Како што вели таа, оваа награда е само мотив за продолжување на понатамошната напорна работа. Оваа награда е поттик за мене, но и поттик за колегите да продолжат со својата работа, да истраат во предизвиците кои што ги носи новинарството со себе и да обезбедат свое место, свој простор во општественото живеење, соопштувајќи убави вести, но и соопштувајќи го она што би носело напред во животот, просперитет и економски развој. Како и да е, оваа награда ми доаѓа во некако во период кога ги навршувам оние 55 години живот, но и 31 година веќе работа во новинарството и се надевам дека е и поттик да им ги пренесам сите искуства на помладите, за да знаат дека новинарството е тешка, макотрпна, но убава работа од која што велак тешко се излегува. Во знак на благодарност за постигнатите резултати од областа на науката, општината двете признанија ги додели на талентираните Игор Томески и Орхан Багашов. Многу ми е мило што како прво ме одбраа како најдобар ученик во општина Тетово, посебно за науката. И се надевам дека ќе продолжам со успеси, како што и сум почнал. Големо задоволство е што еден млад човек, млада личност како Игор Томески е добитник на ова признание од градот Тетово во областа на образованието и науката и нескромно ќе кажам како родител дека навистина е во вистинските раце оваа награда и многу ми е мило поради тоа, затоа што Игор уште од мали нозе со тетовската младина твори, создава, креира долгометражни филмови, краткометражни филмови, театарски представи, кинопроекции и со тоа го подига нивото на културата во нашиот град. Девојките од триото Шербет работат само неколку месеци, а веќе станаа дел од наградените кои допринесуваат во областа на културата. Шербет доби признание за придонес во културата во градот Тетово. Многу ни е драго што и на самите почетоци го добивме ова признание и што истото доаѓа од општината и ќе биде чест, ни е чест и ќе биде поттик за наши идни успеси. Традиционално, секоја година на овој ден општината со пригодна свеченост се потсетува на сработеното, а на претставниците од различни области од регионов им доделува признанија за нивните придонеси за афирмација на градот Тетово.